Успешно заврши акцијата „Со срце за дневниот центар од Делчево“ за обезбедување на ново возило за потребите на дневниот центар. Акција иницирана од советниците од Советот на општина Делчево и дневниот центар со логистичка поддршка од невладината организација КАМ од Делчево. Странска фирма е најголемиот донатор во акцијата, која ги покри повеќе од половината средства за купување на новото возило комби, со кое ќе се превезуваат децата од нивните домови до дневниот центар и обратно. Домашните фирми останаа глуви на барањето. Само 9000 денари се донирани од нивна страна на сметката отворена за акцијата. Тешко одеше собирањето и прибирањето на средства. Најголемата донација имавме од странска фирма, односно странска донација. Можам да кажам дека фирмите кои што беа најповикани да се вклучат во акцијата, тоа се фирмите кои што се регистрирани како заштитни друштва и кои што во текот на многу години наназад беа субвенционирани од страна на државата. Тие воопшто не донираа средства за оваа акција. Можам да кажам дека од граѓаните вкупно собравме средства во висина од 24.300 денари, од фирмите само 9000 денари. Дел од советниците ги дадоа паушалите и собравме донација во вкупна висина од 60.000 денари. Можам да кажам дека дел од советниците воопшто не ги донираа своите паушали, инаку ние до Советот на општина Делчево се обративме и писмено. Од дневниот центар сепак задоволни што успешно се реализираше акцијата „Од срце за дневниот центар“. И денес на одбележување на Светскиот ден за лицата со посебни потреби, клучевите од новото возило комби им беа свечено предадени. Со една символика да пренесеме една порака дека не секој ден, не само 3 декември е ден за лицата со посебни потреби, сите денови ни се еднакво значени за нас. За оваа акција бев сигурен дека ќе успееме. Без разлика дали гласот на општествената одговорност или одговорноста на самите претпријатија кои што имаат во Делчево допреа до нив, сепак допреа малку подалеку, надвор од границите на нашата држава, која што фирма Албиро, текстилна компанија од Швајцарија, која што 12 години е присутна во Делчево, го слушна нашиот повик и одвои една од поголемите суми за ова возило, но не ги исклучуваме и најмалата уплата од 100 денари, кој што знаеме дека е човек кој што е на маргините на економската зависност, па така во тој контекст би рекол дека секоја донација ни е еднакво важна и битна. Многу сум среќен, имаме ново возило, сега на секаде да ќе шетаме. Среќна. Каде ќе шетате? Секаде. И за новото комби, ќе имаме две комби, и новото и другото. Да, секаде ќе шетаме. Инаку, 2016 година дневниот центар во Делчево ја заокружува успешно, со завршување на проектот за промена на кровната конструкција и целокупната столарија на зградата на дневниот центар.